Почитувани гости, добар ден и добре дојдовте во нашата библиотека. Да повториме уште еднаш. Една книга, еден молив, еден ученик и еден наставник можат да го сменат светот. Моќта на книгите е огромна. Токму затоа книгите си имаат и свој месец, месец октомври. Оваа година јавната локална библиотека Илинден, месецот на книгата, месец октомври, одлучи да го одбележи заедно со Општинското основно училиште Ванчо Прке. Најнапред, ученици од повисоките оделенија ќе прочитаат стихови од наши брилијантни и незаменливи македонски поети, а веднаш по нив учениците од четврто оделение ќе пеат и ќе рецитираат во чест на месецот на книгата. Пред да започнеме, од мое лично име и од име на јавната локална библиотека Илинден, сакам да упатам една огромна благодарност до директорот на училиштето, до наставниците по македонски јазик, до овие прекрасни дечиња и до нивните наставнички, Јадранка Цоневска-Дамјанова, Цветанка Петровска и Даниела Сумрачка, затоа што одвоија време и енергија да ги подготват и да ги доведат овие дечиња овде и да имаме кратка приведба. Херман Хесе рекол: без зборови, без пишување и без книги не би постоела историја. Би се изгубил целиот концепт на човештвото. Во чест на месецот на книгата, да пееме и да рецитираме. Повеле. Печо од Кочораци. Нема ли живот, нема ли. Љубов за живот голем. Љубов за живот човечен. Во тие гради ајкаци. Нема ли срце, нема ли. Срце на срце срцето. Срце шири на широко, срце длабини длабоко. Цел свет да збере, па да за тие гради малечко. Облак Ацо Шопов, патник што нема ни пат ни цел и со ветровите спие, од джеп му напукал, образот бел, оган во очи крие, тут за секаков земен лик, тут на страстите своји, сам како некој нестварен лик, меѓу луѓето и сонцето стои. Головче од Константин Миладинович. Головче било хубаво, головче златокрилесто. Кога ти дојде при мене и кога в часот побегне, уште јас глас ти не слушнав, уште те армо не видов. Дал ми се мило налути, дал ми се добро насрди, зашне ти хубост поголив, зашне ти крилја помазлив. Ела ми, мило, ела ми сега при мене. Јас ке ти хубост пофалам, јас ке ти крилја помазнам. Јас ке те тебе назовам се со дробнога бисера. Ја ке те чувам секого, моје мило, пазува. Волшебница Цаня Андреевски. Кога ќе го сретнеш слепиот, помини крај него и речи му добро. Тие два збора тој долго ги повторува во себе како најсакана песна. И ќе верува дека тоа е песната на неговото истечено небо. Кога ќе го сретнеш оној без рака, стегни му ја цврсто неговата здрава рака и задржи ја повеќе од што е обичаено. Тој ќе поверува дека и другата рака му израснала. Кога ќе го сретнеш глубавнениот, не поматувајќи своите езера, туку над нив нека затрепери изгревот на твојата насмевка. Тој ќе поверува дека гласот не им треба на луѓето. Кога ќе ме сретнеш мене, не вели ми добар ден. Не стегај ми ја раката и не пренесувај ми ги своите езера. Зашто ние ја имаме песната на нашата немирна небо. Зашто можеме да ги прегрнеме сите добри луѓе. Зашто ја имаме химната на топлите птици. Само појди со мене и молчи. Nesta noite
Многу нешта дето книгата ќе ги каже, верувам никогаш нема да те знае. Ќе се сретнеш со деца, црни, жолти, бели, ќе научиш песни, сказни, стотовари разни. Со книгата дете ти со брат ќе пловиш по мориња во светот, авиони ќе те носат најбрзи во летот. Со векови знаењето во книги се става, а детето да се да знае, треба да го прави. Забавите гледам како вчери, бахни шевели, ќе гледаш други месец вас, оставите нешто да се прави. Се задела една шена жаба стара, ми се значи веќе да живеам во бара. Имам жаба си на света да го видам во преписан дворец царица. Еден мачо качал на доктор се жали, се поснал да гледа кучињата мали. На табанот секоја вечер Роро шире пијат, сирене, оревчиња, храна кај се кријат. Многу чуден свет, низ улици баба вози тротинет, не лошо ли лета поврат од стрела, моја чуден дево со наследска време. Тато е Франц, мускули здрави, без никаков страх, сва контролно прави. Мама е време, копчево, сегде таа стигне и торта направи цело. Едно слонче живи, тато живи, мама. Сакало да спие во пижама. Цело време сурлата е пиело и млеко не пиело. Му сошчиле пижама од 100 метри штоф и сега спие како гроб. Мечето во гората ваму таму кружи, со шумски птици сака да се дружи. И секој мече најструмно свет, кога ќе си најде во гората мет.